3000 километри ги делат Мадрид и Штип. Знајни и незнајни титули ги делат Реал Мадрид и овдешните клубови. Но што знаат соништата, што се географија, име и трофејни сали? Прекосејќи на денешницата и логиката, во нив е реално Сантијаго Бернабе да стане дом за некое дете кое фудбал учело на штипските сокаци игралишта. За Реал Мадрид многумина ќе речат дека е голем и поради величината надвор од фудбалскиот терен. За тоа да не биде само излитана фраза, Реал се грижи во пракса, со тренинзи и работилници. Преку својата фондација, на деца ширум светот им ги отвора портите на Сантијаго Бернабе. Под будното око на тренери од Мадрид, изминативе денови тренираа и млади фудбалери од Штип. Која ти беше главната мотивација да се пријавиш на овој камп организиран од Реал Мадрид? Па за да напредувам, да научам фудбал, да повеќе на тактика и за да стигнам до Реал Мадрид. Од тренинзите што можеше тука да ги видиш да учествуваш во нив, како ти се чинат нешто околу тоа да ни кажеш? Па шпанските тренери повеќе сакат да играат со топката, да посет да имат повеќе. Се снаѓаш ли ти и твоите соиграчи во што е нивна замисла на шпанските тренери? Да. Тие ни објаснуваат убаво, ние ги разбираме, ги сваќаме вежбите и тоа. Кажи ни, што те натера да бидеш учесник на овој камп, што беше главниот мотив? Па за да напредувам и можеби ќе одам во Реал Мадрид. Тренерите работат шпанците покреативно, побаво? Да, поразлични се тренинзите во клубот што и тренираме овде во Македонија. Фудбалските клубови денес представуваат вистински мали универзитети, во кои љубовта кон фудбалот е само една од ставките што се зајакнуваат. Зошто е тоа така, ни откри Карлос, човекот кој ја доби довербата од кралскиот клуб да ги води тренинзите и кој го дели презимето со легендарниот голман на Реал Мадрид, Икер. Desde Madrid nosotros tenemos un programa que incluimos diferentes valores, como te decía antes, que se los transmitimos a través de diferentes actividades, tanto educativas como futbolísticas. Para nosotros es muy importante que esos valores sean captados por los niños y representan los valores reales del Real Madrid. Desde Campus Experience de la Fundación del Real Madrid transmitimos el liderazgo, el respeto, el trabajo en equipo y otros muchos valores que nos gustaría que los chicos aprendan. Но не се само младите фудбалери оние што сакаат да се докажат пред очите на менторите од Мадрид. Tenemos ayudantes que son de aquí de Macedonia. Nos ayudan con todas las actividades, tanto las educativas como las futbolísticas. La ayuda real de estos entrenadores es tratar de comunicar todo lo que nosotros queremos a los chicos. Nosotros estamos dirigidos por Rafa García Cortés, que fue antiguo jugador del Real Madrid, y ellos nos dan un programa que tratamos de transmitir a todos estos entrenadores ayudantes. Од пријателската насмевка на шпанските тренери, прочитавме дека благодарејќи на кодексот на фондацијата, ќе останеме покуси за некои одговори, па се обративме на друга адреса. Владко Тодев е човек кој љубовта кон фудбалот ја искористил за со своето здружение Спорт Арена на македонските млади фудбалери да им ја приближи работата на светските фудбалски великани. Морам да бидам искрен, тренерите се презадоволни. Нормално, секој ден сме во разговори со нив, они како што би рекле разликата од Шпанија и Македонија, што во Македонија на дечињата им светат точиња, очите им светат за фудбал, за тренирање. За разлика од Шпанија, што не е до толку. Мислам, сите Шпанија знаеме фудбалски великан, но сепак тука извојуваат нешто за нив чудно, што е што со големо внимание го следат тренерот и, што би рекол он, очите им светат. Едноставно преголема желба. Таленти секако дека имаме таленти, но нивното мислење дека треба талентот го имаат, но работата најверојатно со тренерите што ги изучуваат дечињата е малце послаба. Тука треба ние во македонскиот фудбал тука да посветиме повише внимание. Изминативе денови под лупата на Карлос и колегите поминаа над 180 деца од Скопје, Кавадарци и Штип. Пред Тодев е предизвик наредната година да бидат уште повеќе, а пред младите фудбалери драгоценото искуство да го покажат на терен. Во меѓувреме, соништата ќе продолжат да им прекосат на правилата. Ние тренираме за да играме во големите клубови, ако не сонуваме за да играме, тамо нема да стигнеме до Реал Мадрид.